Откриен нов леден свет, сличен на Земјата. Астрономите идентификуваа нова планета, оддалечена 146 светлосни години, која според големината и орбитата е изненадувачки слична на нашиот дом. Главни карактеристики. Големина и орбита. Планетата е само 6% поголема од Земјата, а нејзината година трае 355 дена. Зона погодна за живот. Постојат 50% шанси овој свет да се наоѓа во зона каде е можно постоење вода. Клима. Бидејќи нејзината ѕвезда е потемна од Сонцето, температурите паѓаат до минус 70 степени, што ја прави огромен леден свет. Како е откриена? Откритието е направено со анализа на податоци од телескопот Кеплер. Првичниот сигнал го забележале граѓани истражувачи преку методот на транзит, набљудување на моментот кога планетата поминува пред својата ѕвезда. Заклучок. Иако се потребни дополнителни испитувања за потврда на составот, овој пронајдок е значаен чекор во потрагата по планети кои можат да поддржат живот во нашата галаксија. ТЕС го сними патувањето на меѓуѕвездената комета Атлас. Вселенското летало на НАСА, познато како ловец на планети, сними ретки кадри од кометата 3I Атлас додека таа го напушта нашиот сончев систем. Клучни набљудувања. Видеозапис. Научниците составија 28-часовно видео кое го прикажува движењето на кометата низ ѕвезденото поле помеѓу 15 и 22 јануари. Карактеристики. Кометата е околу 100 пати побледа од она што може да се види со голо око, но нејзината опашка и јадро се јасно видливи за сондата. Научна вредност. Податоците откриваат колку брзо се врти јадрото на кометата и колку енергично таа исфрла прашина и гас во Вселената. Случајно откритие. Иако ТЕС примарно бара екзопланети, неговото широко видно поле му овозможи случајно да ја забележи кометата уште во мај 2025 година, цели два месеца пред нејзиното официјално откривање. Заклучок. Овие набљудувања се драгоцени за астрономите бидејќи нудат нови тајни за природата на објектите кои доаѓаат од длабоката меѓуѕвездена вселена.